Здравјето нема цена. Болниот секогаш прашува како побрзо да стигне до лекарот. Битката меѓу јавното и приватното здравство се разгорува. Никоп Медикал веќе една година со модерна, ефикасна и експресна брза помош. Во наредните минути следува интервју на Марија Димишкова со директорката на Никоп Лаб и Никоп Медикал, доктор специјалист Татјана Баевска Вучковиќ. Доктор Баевска, го започнуваме разговорот со првата брза помош, приватна брза помош во нашата земја. Кој е временскиот дијапазон од добивање на еден повик во Никоп Медикал и на кој начин се регрутира медицинскиот, каде се регрутира медицинскиот персонал кој што треба да одговори на овој повик? Собственикот и основачот на Никоп групацијата, воден од своето искуство, кое што како најголем работодавач во државата со повеќе од 2000 вработени, со теренска логистика, решава да инвестира во здравствениот сектор, во делот предцен или на примарната здравствена заштита, бидејќи една кула или куќа, како да кажеме, почнува од базата, од темелите, па потоа има основ да се надградува, така да се решава да инвестира и да вложи во здравствениот сектор, каде што ќе се зајакнат токму услугите кога се работи за живот. А тоа се уствари, всушност се станува збор за здравствени услуги, за брзи интервенции или, народно кажано, нели брза помош. Сето тоа е овозможено, значи со сериозен возен парк, бидејќи постои правилник во државата како може да се основа една здравствена установа, и според правилникот за простор, опрема и кадар, на тој начин се основа, значи, ПЗУ Никоп Медикал, кој што представува поликлиника на примарно ниво и дава здравствени услуги на примарно ниво по домашни услови, меѓутоа во ординација, меѓутоа и на терен. Тоа е овозможено со возен парк од 10 амбулантни возила, 2 санитетски возила и 3 леки коли за домашна посета. Во моментот броиме 24 тима од доктор, медицинска сестра и професионален возач. Во однос на амбулантните возила, значи се има протокол како тие се управуваат. Не е лесно и не е едноставно да се обезбедат сите овие ресурси, посебно во човечкиот фактор, бидејќи сведоци сме на така наречен екзодус на белиот мантил, кој што се соочуваме нели веќе неколку години. Меѓутоа се потрудивме и се уште се трудиме, понатаму ќе продолжиме да се трудиме да има квалитетна работна средина за секој кој што е вработен во Никоп Медикал, бидејќи само на тој начин крајниот производ, здравствената услуга до пациентот како наш корисник на услуга би била најквалитетна. Од јавниот сектор, значи, не сме земале кадар на некој начин, сметаме дека нели е неблагодарно и покрај дефицитот со кој што се соочува нели јавниот сервис. Во главном се млади колеги за кои што се трудиме да имаат стабилни предвидлива иднина. Сите се поминати на обуки кои што се задолжителни според Законот за здравствена заштита кога се работи со ваков тип на услуги, значи на интервенции. Дали досега сте добивале повици покрај оние пост-ковид, да речеме, и оние брзи интервенции, да речеме повици за тешки сообраќајни несреќи или никакви физички пресметки? Значи, услугите кои што ги даваме на примарно ниво опфаќаат, како што напоменав, здравствена услуга во ординација, во домашни услови и теренски услови. Домашни посети, значи реализираме постоперативни третмани, акутни терапии, аплицирање на терапии, тоалета на рана, преврски, значи сето она што може во домашни услови на примарно ниво да се даде како услуга, тоа го возможуваме. Исто така сериозно, значи ја покриваме територијата на целата држава и во градот во однос на медицинските транспорти. Тука би напоменала да медицински транспорти вршиме во градот, на територија на државата, меѓутоа и надвор од државата, бидејќи амбулантните возила се опремени со најсовремена апаратура што е во едно амбулантно возило и нашите возила може да издржат долги рути. Би напоменала дека за само една година имаме поминато повеќе веќе од 40.000 километри. Излагаме во пресрет на пациенти кои што, например, минатото лето, кои што се наши граѓани, меѓутоа живеат во странски држави,
да, нели, во пандемијава, да се ковид позитивни, да потоа им треба медицински транспорт, бидејќи немаат друг начин како да отпатуваат. Така да би набројала рути, како што е Скопје-Бон-Скопје, 4000 км, Скопје-Венеција, Скопје-Цирих, Швајцарија сме носеле, Германија, Турција, Грција, целиот регион, значи во околината, на некој начин сме оперативни. И сето тоа дава една слика во системот, каде што, кога не може јавниот сектор да одговори, државата има одговорност да обезбеди алтернатива. За само една година имаме повеќе од 10.000 интервенции и се трудиме да продолжиме понатаму така. Го споменавте медицинскиот возен парк во рамки на Никоп Медикал. Дали може би имате во план да биде вклучен и хеликоптер за оние, да речеме, поитни случаи? Па не е исклучено таа идеја, бидејќи реално во државата како медкоптер нема официјално такво, тако вид на, нели, превозно средство. Така да, а има потреба, да, има ситуации. Јас од моето досегашно искуство, бидејќи 24 години бев во здравствен дом Скопје, како најголема, нели, јавна здравствена установа, каде што впрочем и службата за итна медицинска помош и домашно лекување како најголема на територија на градот Скопје во државата, значи сме имале ситуации каде што на некој начин било оневозможено пристап до одредени, да кажам, незгоди, единствено само од воздушна линија и сме користеле, нели, хеликоптери, пардон, од МВР или од одбрана, така да реално во државата има потреба од ваков вид, да кажам, на, би го нарекла, превозна услуга во однос на хеликоптер. Доктор Баевска, во однос на пандемијата имавме еден период во кој што беше ставен на тест државното здравство и во тој круцијален период беа формирани и отворени Никоп Медикал и Никоп Лаб. Како успеавте за овие 12 месеци колку што постоите на пазарот да се издвоите од конкуренцијата и како успеавте да менаџирате со вакви установи во најкомплицираниот период? Да. Па, на вистина беше предизвик за мене, сепак, како што напоменав, 24 години работев во јавно здравство, каде што на некој начин сепак имате некоја комфорна зона. Во реално тешки времења, значи, се одлучив ете на еден нов предизвик, бидејќи и самата професија ми е, јас сум педијатар, субспециалист пулмоалерголог, да, кога едно суштество мало ќе ви го донесат од 3 килограми и го гледате како расте, едноставно сето тоа ме прати во целокупната кариера да се создава нешто и да расте и да се развива. И знаејќи ги сега сите овие работи и се оно што постигнавте за 12 месеци или за една година, какви сте корпоративните амбиции, односно дали планирате можеби да отворите и приватна клиника во Скопје? Па да сме здрави живи, како што кажав, и за една куќа да ја градите, треба да почнете, нели, од базата, од темелот. Се трудиме да растеме и да се развиваме, би инвестирале понатаму во секундарна здравствена заштита, значи тоа, тука спаѓаат сите диагностички процедури во вон болнична дејност, значи целата, да кажам, патологија што е за возрастни и за деца, нели, сите специјалистички служби. Во делот на лабораторијата планираме да се прошириме во делот на микробиологија, каде што на некој начин ќе ја заокружиме диагностиката во однос на биохемиска, молекуларна диагностика и микробиологија со паразитологија. Ви посакувам многу успех и ви благодарам за вечерашниот разговор. Благодарам и на вам.